Советот на млади на општина Штип во соработка со меѓународниот Славјански универзитет денес во Штип имаше работилница на тема брендирање на производ. Целта на обуката беше младите да се запознаат како еден производ го добива епитетот бренд, односно како производот да се подигне на ниво на бренд. Совет на млади на општина Штип организира како и секогаш работилници обуки за младите кои што им се во полза на младите, па така денес се организира обуката за брендирање на производ, односно како еден производ може да се издигне на ниво на бренд, што мислиме дека е многу важно за младите и општо за целата економија, за да може да бидат препознатливи производите како бренд и да може самите млади да се брендираат самите себе и производите кои што во иднина тие ќе ги произведуваат. Брендирањето на производ прво е важно за потрошувачите, иако е долгорочен процес, сепак македонските компании треба да обрнат внимание на ова и да креираат предпознатлив бренд, со што ќе се јави потреба и за нови работни места. Во моето предавање посебно истакнав дека брендирањето е важно прво за потрошувачите. Зошто? Затоа што кога носат потрошувачите одлука за да купат нешто, пристапуваат кон прибирање на информации. За да се смалат сите трошоци за прибирање на информации и дилемата околу носењето на одлука за купување, посебно е важно пристапување на купување на бренд. Затоа македонските компании во нашето општество во ова време на либерализација на пазарот, каде што конкуренцијата е немилосрдна, во ова глобализација каде што границите за пазарот се отворени, треба посебно да внимаваме, односно македонските компании да внимаваат да креираат еден бренд кој што ќе е препознатлив на пазарот. Зошто? Затоа што брендот уствари се позиционира во свеста на потрошувачот. Македонските компании, иако е скапо, е долгорочен процес брендирањето, значи не е денес сме одлучиле да направиме бренд и утре го пуштаме на пазарот. Тоа, како што кажав, е долгорочен процес на кој што треба да се насочат предпријатијата, треба да обрнат повеќе внимание да креираат еден бренд препознатлив, а со тоа ќе се развиваат, ќе го зголемат пазарното учество на македонскиот пазар, па и на странските пазари, со тоа што ќе се јават потреба за нови работни места, младите ќе можат да се анимираат, да привлекуваат нови кадри, кои што ќе бидат во служба на компаниите. Советот на млади во иднина ќе продолжи да одржува вакви работилници, на кои што младите ќе можат своите квалитети да ги надоградат, со што ќе се трансформираат во правилна индивидуа, а со тоа македонската економија ќе биде поуспешна.